111 дијагнози. Четврта сезона. Ги запознаваме ретките болести. Шимке имуноковскена дисплазија, МКБ 10Q77.7, преваленца, распространетост, помалку од 1 на 1 милион. Шимке имуноковскената дисплазија за прв пат беше опишана од доктор Нил Шимке во 1971 година. Првично беше окарактеризирана како нарушување со непропорционален низок раст, нефронски синдром, лимфопенија, неисправен клеточен имунитет. Болеста Шимке е многу ретка. Досега во литературата се пријавени околу 50 случаи без очигледна предиспозиција за пол, етничко или географско потекло. Во Северна Америка, превалентата на СИОТ е проценета на 1 во 1 до 3 милиони живородени. Симптоми. Нискиот раст е резултат на сплескување на пршлените што доведува до скратување на вратот и трупот. Висината на возрастните е 136 до 157 сантиметри за мажи и 98,5 до 143 сантиметри за жени. Бубрежната болест се манифестира со прогресивен кортикорезистентен нефронски синдром и често води кон бубрежно откажување и потреба од трансплантација. Обично, првите знаци на бубрежната болест се протеинурија и хипертензија. Ги запознаваме ретките болести. Во имуниот систем, дефектот е во целуларниот имунитет. Нема доволно Т-клетки. Овие клетки се важни при идентификација на странните субстанции и при одбрана од инфекција. Како резултат на овој недостаток, зголемена е појавата на животозагрозувачки инфекции и болести со имунодизрегулација како и автоимуни болести. Ги запознаваме ретките болести. Како најчести манифестации се среднуваат лордозата, изразена кривина во долниот дел на рбетот, темни петна на кожата, хиперпигментации, кои се типични на градниот кош, напред или на грбот, широка база на носот и заоблен тип на нос. Поретко се сретнува акумулација на масни депозити или фиброзно ткиво во ѕидот на артериите, артеросклероза, намален крвоток во мозокот, церебрална ишемија, главоболки кои наликуваат на мигрена, намалена активност на тироидната жлезда, хипотироидизам, намален број на лимфоцити, лимфопенија, ентеропатија, нормоцитна или микроцитна анемија, неразвиеност на коските на карлицата, хипопластичен пелвис, микроцефалија и азоспермија кај машките и ирегулирани менструации кај женските пациенти. Кај тешките случаи, симптомите на болеста се присутни уште од раѓање. Кај полесните, симптомите се јавуваат подоцна во детството. Физички карактеристики. Повеќето погодени лица имаат специфични физички карактеристики. Овие вклучуваат фина коса 60%, тенка горна усна, широк низок мост на носот 68%, луковичен врв на носот 83% и непропорционално низок раст 98%. Дополнителните карактеристики вклучуваат прекумерно искривување на лумбалниот рбет навнатре, лумбална лордоза 84%, испакнат стомак и хиперпигментирани макули 85% на трупот и повремено на вратот, лицето, рацете и нозете. Дијагноза. Дијагнозата се заснова на внимателно клиничко, биохемиско и радиолошко оценување со остеопенија, овоидни и сплескани вертебрални тела и хипопластични феморални глави и ацетабуларни покриви како типични радиографски карактеристики. За да се потврди дијагнозата, може да се направи молекуларно тестирање. Етиологија. Болеста на Шимке е предизвикана од мутации во SMARCL1 генот, кој го енкодира протеинот H-HARP, одговорен за ремоделирање на хроматинот во хромозомите. Наследување. Мутациите SMARCL1 генот се наследуваат автосомно рецесивно, што значи дека ризикот за болест е поголем ако се присутни мутации во двете копии на SMARCL1 генот во секоја клетка.
Родителите на лицата кои боледуваат од автосомно рецесивна болест, секој носи една копија мутиран ген, но тие типично не покажуваат знаци на болеста. Соодветно е да се понуди генетско советување, вклучително и дискусија за потенцијалните ризици за потомството и опциите за репродукција на млади возрастни лица кои се носители или имаат ризик да бидат носители. Пренаталната дијагноза е можна кога патогената варијанта е предходно идентификувана кај член на семејството. Третман. Бидејќи болеста зафаќа повеќе органски системи, водењето на пациентите треба да е мултидисциплинарно. За пациентите со терминална бубрежна инсуфициенција, терапија на избор е бубрежната трансплантација. Заради постоечкиот имун дефицит, имуносупресивната терапија по бубрежната трансплантација е асоцирана со зголемен ризик од отфрлање и тешки опортунистички инфекции. За имунодефициенцијата и другите хематолошки абнормалности, терапијата на избор е трансплантација на коскената срцевина. Прогноза. Повеќето пациенти фатално завршуваат во детската возраст или во раната адолесценција. Пациентите со поблага форма и доцен почеток можат да поживеат до адултната возраст. Кај повеќето пациенти, очекуваниот животен век е ограничен на детство или рана адолесценција, заради мозочен удар, инфекции, откажување на коскената срж и ренална инсуфиенција. Забележано е преживување до зрелост кај пациенти со поблага и подоцнежна форма на болеста и успешно управување со бубрежните манифестации.